Да навлеземе малку по-конкретно во темата, како социјален работник, сигурно секојдневно се среќавате со примери за дискриминација. Од тоа ваше искуство, дали може да ни кажете како ја перцепирате, како ја дефинирате дискриминацијата? Така, јас сум социјален работник, имам повеќе годишно искуство во овој домен. Моментално сум координатор на програмата Лице в лице. И да, како дел од оваа бранша се соочувам или сум била сведок на повеќе форми на дискриминација. Дискриминацијата претставува кршење на човечките права или во по-експлицитно значење понекогаш е целосно погазување на правата на индивидуата, само затоа што таа се поистоветува со колективната група во општеството. Така попат на генерализирање во индивидуата, наместо да ги гледаме афинитетите на самата личност, ние се насочуваме кон тоа во самата личност, да ја гледаме групата во која што таа личност припаѓа или се поистоветува со неа. Во денешно време стварно се соочуваме со повеќе форми на дискриминација, може би на дневно ниво, но едни од најактуелните теми се дискриминација по родова основа, етничка припадност, како и сексуална определба. Така, значи, споменавте поделба која што се среќава во теоријата, значи етничка припадност, родова основа и така натаму, меѓутоа сигурно сте запознати дека постои законска регулатива околу дискриминацијата која што ни говори дека постојат и низа на други поделби. Значи, среќаваме поделба освен по овие основи кои што ги споменавте и по основ на пол, по основ на возраст, по основ на економска состојба, образование и слично, кои што, како што споменавте и го потврдувам, тоа се случува на дневно ниво, на секој дневно ниво. Е сега, мене лично, во практика како адвокат, значи во мојата работа, најчесто се среќавам кога станува збор за етничка припадност како основ за дискриминација, најчесто се среќавам со дискриминација врз ромската популација. Дали вие во вашата работа, значи сте го тоа регистрирале и зошто сметате дека тоа е така? Апсолутно, еден од најсвежите примери со кои што се соочив или во списанието Лице в лице е продавач на токму ново списание кое што не може да се стекне соматичен број. Иако станува збор за лице кое што е одговорно, кое што е посветено на работата, во меѓувреме учи курс, и сите тие работи кои што ги прави не му се валидни, а затоа што го нема она што е клучно во нашата држава, а тоа е пред се да ги добија правата како државјанин и да може да се реализира себе си. Така. Значи вака, и покрај тоа што државата и општеството како систем и апарат е должно да внимава за правата и интересите на луѓето и поединците, конкретно на пример за човекот кој што го споменавте. Значи тоа во практиката и не се случува. Во нашиот правен систем кој што јас би го нарекол ниско профилиран, каде што и самите луѓе кои што работаат во тој систем, значи не се на доволен степен на едукација за да можат да преземат такви дејствија. Токму поради тоа луѓето се обесхрабрени. Значи, кога ќе отиде, кога ќе дојде на шалтер во определена институција, кога ќе сака се го побара правото, како на пример човекот, нели сигурно он се обратил некаде и побарал да си го регистрира тоа право негово што е, меѓутоа сигурно наишол на некаков ригиден однос од страна на службениците и од институцијата. Е сега токму во таа насока, значи треба да стапи на сцена некој кој што може да му помогне. Така, значи некој кој што ќе може да го насочи кон запазување на неговите права. Како систем на поддршка во оваа ситуација? Апсолутно. Конкретно, ние како адвокати, значи како изгледа тој аспект, какви дејствија превземаме, значи би ти објаснил пластично и едноставно, за да се отпочне било каква постапка, за да се иницира било какво барање или процес, значи потребно е да се поднесе некаков иницијален акт, некакво си барање да се поднесе, едноставно кажано. Знаеш ли дека институциите многу често одбива да ги примаат барањата? Свесна сум за тоа. Дека тоа не е во наша надлежност, не ти е основано барањето, немаш доволно документи, не можеме да одлучиме. Значи, воопшто, дури во првиот момент не пристапуваат кон разгледување на содржината на тоа по што треба да постапат. Кога тоа ќе му се случи на обичен граѓанин кој што нели не е запознат со правото, а особено на лица кои што се од маргинализирана категорија како ромите, значи овие луѓе понатаму се обесхрабрени и не продолжуваат.
од аспект на социјален работник, дали можеш да ни кажеш што може да создаде дискриминацијата како индивидуа, значи како личности кои што се дискриминирани и какви проблеми може општеството, со какви проблеми може да се соочи општеството токму поради процесот на дискриминација. Така, во овој контекст би кажала дека многу е поважно да се осврнеме, односно фокусот да се стави на долгорочните и трајни последици кои што се случуваат со дискриминацијата, односно на лицата кои што се соочуваат со дискриминација. Па така наместо тие да, односно нивните капацитети да се искористат во целост, да се земат во предвид или нивните ставови за тоа како тие можат да придонесат во општеството и колку тоа може да биде конструктивно и нивното однесување, вклучување, вклучено во ова. Наместо тоа, тие се соочуваат со омаловажување секојдневно, дури, како што кажа, ни започнување на некои основни постапки за да ги добијат основните права, за понатаму да се реализираат себе си. И сето тоа, како еден ефект на подолгорочно ниво, може да придонесе кон развивање на девијантни односувања, бидејќи на крајот секој од нас има потреба да ги задоволи основните потреби и ако не на еден начин, тогаш тие ќе се насочат кон негативниот начин или лошиот пат за да ги добијат тие нешто. Така, например, еве, јас би ти посочил конкретни примери во мојата работа. Јас како адвокат и покрај тоа што еден од фокусите ми е кривичното право, значи кога работам предмет, значи кога треба да бидам бранител на лице кое што сторило некој деликт, значи секогаш ги анализираме субјективните околности на тоа лице, значи дали е во семејна заедница, каква, како, какво минато имало образование и така натаму, и секогаш гледам дека баш тие примери на дискриминација, значи недобивање на право на образование, социјална заштита и така натаму и така натаму придонели истиот да го стори кривичното дело. Значи што го сторил. Така да тоа се поклопува со ова што го кажуваш ти и се согласувам со твое образложение. Тука некаде спаѓаат и лицата кои што излегуваат од затвор па има потребна ресоцијализација. Исто така тука треба да се обрне внимание за тоа што тие се најсклони повторно да се вратат на претходниот начин на живење. Така апсолутно, значи тука имаме еклатантни примери на дискриминација кога определено лице заради одреден статус кој што го има и го имало претходно сега е значи дискриминирано од поглед на институции, на луѓе и така натаму, што не треба да биде така и што треба ние да се бориме да не биде така. Сигурно си запознаена, бидејќи си, значи, работиш во таа област и со правната регулатива. Што мислиш за правната регулатива? Значи, дали е добро поставена, дали функционира и дали е на соодветно ниво во нашата држава? Сметам дека е за нив премногу комплицирана, во смисла дека потребно е некој кој ќе ги насочува. Може би, ако системот не го може тоа, дека тука треба да земат замав невладините, односно граѓанските организации, каде што ќе има луѓе кои што ги насочуваат, луѓето кои што се во ризик, како да ги остварат своите права. Така, значи тука, кога зборувавме за делот како луѓето да ги охрабриме, значи да побараат правна заштита кога се дискриминирани, ете го заборавив тој дел, меѓутоа ти успеа да ме подсетиш. Значи, при Министерството за правда си постои регистар за бесплатна правна помош. Тој регистар за бесплатна правна помош опфаќа адвокати кои што се регистрирани, значи постојат и евидентираат таму и можат да даваат, нели, во соодветна постапка, како и здруженија на граѓани. Значи, здруженијата на граѓани се многу битни заради тоа што се првиот филтер и првиот момент кога истите може да ги упатат и да ги советуваат луѓето како да ја остварат можноста за бесплатна правна помош. Тука и би се надоврзал во поглед на регулативата, значи не попустот ја начнав таа тема заради тоа што законската регулатива кај нас, моје мислење е дека се уште не е на добро ниво, значи се уште не е на она ниво на кое што треба да биде, а меѓутоа тенденцијата на подобрување е рапидна и добра. Во овој смисол е добра заради тоа што се ускладува со европското право, тоа е значи прв момент кој што е битен за нас, бидејќи европското законодавство е општо познато дека во фокусот ги има антидискриминаторските политики и почитување на човекови права и слободи. Од друга страна, кај нас значи во
пред десетина години значи се воведе и концептот за воведување на закон, специјален закон за спречување на дискриминација, кој што сега и се и добро работува. Така да сметам дека сме на добар пат како држава и како обштество да одиме напред во поглед. Така, ти благодарам.